Добар ден, драги ученици! Најпрво да ви се представам, моето име е Розета Попризова, наставник по предметот биологија и предавам во основното училиште Видео Подгорец Колешино. Денешната наставна содржина со која ќе се запознаеме е истражување и опишување на карактеристиките на живите суштества. Ова наставна содржина воедно е и прва содржина предвидена по планот и програмата за седмо оделение по предметот биологија. Што ќе научиме од денешната лекција? Што се биолошки особини? Да умееш да ги воочуваш и набројуваш биолошките особини на организмите? Да докажуваш сличности и разлики меѓу растенијата и животните? Да ги поврзуваш биолошките особини со различни организми од локалната и поширока средина? Што се биолошки особини? Сите организми се изградени од клетки во кои постојано протекуваат животните процеси. Сите организми се одликуваат со биолошки особини. Клеточна градба, животни процеси, исхрана, дишење, движење, излачување, осетливост, растење и размножување. Овие животни процеси ќе ги учиме детално на овој час. Биолошките особини се заеднички за растенијата и животните, само донекаде е различна градбата на органите и патиштата по кои процесите се одвиваат. Живите организми имаат 7 заеднички карактеристики по кои се разликуваат од неживите, истите може да се одредат ако се наблюдуваат со текот на времето. Всушност овие 7 заеднички карактеристики ученици ви се биолошките процеси. Живите организми не ги покажуваат сите 7 карактеристики постојано и во исто време. Сега ќе се запознаваме со секоја биолошка особина или процес поединечно. Најпрво е исхрана. Исхраната на растенијата и на животните им обезбедува материи од надворешната средина за да растат и да се развиваат. Тие се исхрануваат на сосема различни начини и затоа растенијата се наречени произведувачи, а животните потрошувачи на храната во природата. Еве, првата слика ви е исхрана кај растението со помош на процесот фотосинтеза. На втората слика имате пајак кој се исхранува со животни или инсекти. И третата, домашно животно крава, која се храни со растенија. Дишење. Дишењето е процес на размена на гасови, кислород и јаглероден диоксид, помеѓу организмот и средината. Со внесениот кислород, организмот ја разградува храната и се снабдува со енергија, која ја троши за да се движи, да расте, размножува и така натаму. Знаеме дека главни органи за дишење се белите дробови. Некои риби и други водни животни дишат со жабри. И на третата слика ви е представено дишењето на растението, повторно преку процесот на фотосинтеза. Движење. Движењето е важно за животните кои се во постојана потрага по храна и за солниште, но не толку и за растенијата кои при движењето не го менуваат своето живеалиште. Еве леопард како трча, конј, куче. Надразливост. Надразливоста или осетливост е особина на сите организми кои примаат и одговараат на различни видови дразби што доаѓаат од надворешната средина и од внатрешноста на телото. Сончогледот е пример на осетливост на сонцето и тој секогаш се врти во правец на сонцето. Лилјаците и делфините имаат посебни органи за осетливост, наречени ехолокатори. Излачување. Излачувањето е процес со кој организмот се ослободува од вишокот материи или од штетните материи што се создаваат во текот на многобројните процеси. Знаеме дека бубрезите се главни органи за излачување. Исто овде имаме и вишок материи на солзи. Растење.
Растењето и развитокот на организмите се забележуваат со зголемување на височината и тежината, а се условени со внесување храна од надворешната средина. Еве пример на растење и развиток кај растење и втор пример кај човекот, всушност кај жената, како расте и се развива во текот на својот живот. И последната биолошка особина, размножување. Размножувањето е процес на создавање нови млади единки, потомство. Половото размножување вклучува заедница од две единки, машка и женска. Покрај половото, растенијата може да се размножуваат и без полово. Создаваат нови единки од сите делови на телото, лист, стебло и корен. Еве пример кај жабата за размножување, ги неси своите јајца во вода, зајакот со своите млади единки и безполово размножување кај растенијата. Биолошки особини на растенијата и на животните. На овој слайд може табеларно да ги видиме сличностите и разликите помеѓу растенијата и животните. Различно е клеточната градба. Значи, растението има растителна клетка, посебна, а животните – животинска клетка. Додека животните процеси се исти, но различно се применуваат кај секого од нив. Исхрана. Растенијата се произведувачи на храна, додека животните потрошувачи. Растенијата дишат со целата површина, додека животните со посебни органи. Движење. Растенијето не го менуваат живеалиштето, додека животните активно се движат со посебни органи. Растенијата ги излачуваат своите материи преку жлездите во цветот, додека животните преку кожата, бубрезите и системот за варење. Осетливост. Растенијата се осетливи со сите органи, додека животните преку сетилата. Растение. Растенијата растат во текот на целиот живот, додека животните до половото созревање. И размножувањето. Растенијата се размножуваат без полово со сите органи и полово со полови органи. Додека кај животните, без полово размножување се среќава само кај најпростоградените животни, додека полово со полов систем органи и жлезди. Еве ви исто пример на опишување на животните процеси. На сликата е дадена мечка и сега ќе ги наброиме и опишиме сите биолошки особини. Исхрана. Значи, растенијата се хранат преку фотосинтеза, мечките се исхрануваат со месо. Растени. Сите живи организми растат. Движење. Живите организми може да се движат. Надразливост или осетливост. Живите организми реагираат на промените што се случуваат околу нив. Излачување. Живите организми се ослободуваат од отпадните материи, како што е јаглеродниот диоксид. Размножување. Живите организми создаваат свои млади. И дишење. Храната се разградува во клетките за да обезбеди енергија. Еве, на сликата можеме да ги видиме сите биолошки особини кои се наоѓаат на самата мечка и на нејзините млади. Заклучок од денешната наставна единица. Што научивме и заклучивме од оваа лекција? Научивме дека живите организми имаат 7 карактеристики и тоа: растење, движење, размножување, излачување, надразливост, исхрана и дишење. Растенијата и животните имаат заеднички биолошки особини, но тие се разликуваат меѓу себе по градбата и нивните клетки, како и по начинот на кој ги вршат животните процеси. Ова убаво го видовме табеларно прикажано помеѓу растенијата и животните. Сега следува домашна активност. За оваа активност потребно
е да бидеш надвор. Истражувањето може да го спроведиш во близина на твојот дом. Нацртај табела со три колони и во нив напиши ги насловите во првите редови на колоните. Сега е живо. Некогаш било живо, но сега е мртво. Никогаш не било живо. Внимателно разледувај околу себе и најди барем 20 различни работи. Напиши го секој поим во соодветната колона од твојата табела. Се надевам дека ова наставна содржина лесно ќе ја совладите и ќе ги научите биолошките особини на секој жив организам. Ви благодарам на вниманието. До гледање!